Во рамките на дефинирањето на најдобрите мерки и политики за борба против економската криза и редизајнирање на буџетот, владата продолжи со средбите со сите оние кои што можат да дадат придонес во дефинирање на најдобрите мерки. Денеска имавме средба со економските експерти од државава и можам да изразам задоволство што преку ангажирање на целокупниот интелектуален потенцијал на земјава дојдовме до разговори околу најдобрите политики и мерки, слушнавме добри совети, дел од тие работи и владата ги размислуваше, значи се поклопивме во дел од размислувањето, се разбира, имаше и размислување во поинаква насока за дел од работите, меѓутоа значи што ги интегрираме сите структури на општеството, само заеднички преку мобилизација на сите фактори, вклучително и приватниот сектор и економската наука, владата ќе дојде до најдобрите решенија и ние остануваме отворени, се разбира, и понатака за сите добри идеи и за сето она што може да помогне и во делот на ребалансот на буџетот како една од клучните мерки во борбата против економската криза и во делот на директните мерки што ќе бидат насочени кон стопанството, односно кон малите и средни претпријатија претежно, да дојдеме до најдобрите можни решенија. Јас би сакал